Никол Чемицевски, талентиран композитор и музичар кој со години наназад активно стои на музичката сцена, кој благодарение на својот талент дава поддршка на идните таленти и негувајќи ја традиционалната македонска музика. Растики со чиста македонска музика, тоа остави беле кајмена, затоа сакам да го истакнам традиционалното вметнувајќи го во трендовско, вели Мицевски. Во време на пандемијата COVID-19 се одрази врз музичката индустрија. Не недостигаат настапите и публиката, бидејќи публиката е нашата инспирација. Некако периодот на карантинот минатата година и тоа затварање добро ми дојде. Од аспект на некако исклучив обврски оние секојдневни со моите керки во градинка, на школо, па на англиски, па на музичко. И има време прв пат во животот толку колку што сум посакувал, во смисла да имам време да седнам и да сработам и да се изрелаксирам и не знам да гледам филм и да прочитам некоја книга, и за прв пат во тој период го имав тоа време и гледав да го искористам максимално што повеќе, и можам да се пофалам дека се создадоја доста музика, создадов материјали, некои албуми кои имав започнато, кои требаше време да се завршат. Кога станува збор за компонирањето, никогаш не се водам според некои правила или настане од секојдневието. Едноставно се мотивирам од музика, вели Мицевски. Во врска со прашањето дали ние ја негуваме нашата музика и култура. Мене ми е мило што има уште луѓе, ева, вака како вас, што ја третираат и даваат внимание на нашата музика. Ама има впечаток дека не е тоа доволно. Не е тоа доволно од поединци, него треба малку поинаква стратегија воопшто на целата работа. Е, се, ние сите делуваме индивидуално. Например, јас со моите дела допринесувам некако, нели, за зачувување, еве, конкретно на традицијата, или не знам. Некој друг бенд или композитор исто така. Ама немаме ние вака, не знам, некоја организирана организација или продукција, или порано ако беше МРТВ, нели, задолжена за тоа, сега веќе не функционира таа продукција и не сме организирани многу во тоа, него секој индивидуално колку може допринесува. Е, сега мислам дека исто така ни фали малку повеќе овај третман и поддршка од медиумите. Од неодамна излезе и новата музичка композиција Круг, од најавениот албум кој е во подготовки, кој се работеше во време на карантин. Тоа е, значи, Круг, Циркл, го издадов пред месеци нешто, отприлика. Првиот сингл од албумот Нова ера, значи албум со инструментална музика, некој world fusion стил, повеќе малку филмска, и нормално со некој шмеки мирис и дух од нашата традиција, се разбира. Не, мислам, ново компонирана музика, нема да има обработки. До крајот на месецот се надевам дека ќе излези вториот сингл, со видео спот како првиот. Добивме супер позитивни критики за спотот, кој го работеше Даниел Јовески. Го снимавме неколку месеци, го изначекав, ама на крај викам добро, вредеше што го чекав толку време. Мицевски со најава, албумот ќе се издаде во месец октомври.